Остана. Кај постана времето, кога конјот ти леташе по земја, ко подкована летна ластовица, кога лебот и качунката има заедничка мирисба, кога никајците се излеваа во порои од мет и млеко, во јато од свила и кадифе, кога из очи в очи се гледавме, а тебе очите ти се ширеа, ко мугра зад палм, зад превалец. И сонив ме фаќаше, префаќаше, не можејќи од мене да ги одвратиш. И кога мојата постојана насмевка постојано беше зафатена од твојата, и кога мојата слобода беше проширена од твојата, кога велеше дека моето тело е твоја бавча и твоја општина, и кога слегувавме и излегувавме меѓу твоите раце, меѓу моите, кога шекерот и солта преоѓа од твојата под во мојата, и кога после ти спиеше, а јас ти држев сенка над главата. Кој сега да добави, избави од собата, од гробната, кој да ме пушти да направи местата да си ги смениме. Пак полско цвеќе ти донесов, ти ја враќам душата негова, мислејќи дека е твоја, и раздавам блага пченица, чист леп, црешни и ракија, и црквата се полни со мирис и со темјан и земна светлина, а мојата глава, моето лице, се полнат со снег и со јоргован. Ој, дали има разлика вечноста од високото во длабокото? Дали ќе можам да умрам без тебе?